Продолжува асфалтирањето на кружниот тек помеѓу булеварите Октомвриска револуција и Трета македонска ударна бригада во Куманово кај локалитетот Митев мост, информираа денеска надлежните од општината. Од општинскиот буџет за изградбата на овој кружен тек одвоени се 35 милиони 868 илјади денари со вклучен данок на додадена вредност, а на тендерот избран е најповолниот изведувач, струмичката фирма Жикол. Тендерот заврши во август лани. Деновиве почна и асфалтирањето на третиот кружен тек, кој пак се гради на крстосницата кај Серава, помеѓу булеварот Трета македонска, улиците Гоце Делчев и Бајрам Шабани. За оваа инвестиција Куманово одвои 14 милиони 997 илјади денари со вклучен ДДВ за реализација на проектот, а го гради кумановската компанија Кооп Инженеринг. Претходно општина Куманово го изгради кружниот тек на влезот од градот, за кој одвои 20 милиони денари. Општината најави и кружен тек во близина на автобуската станица.